Во Штип изградено првото игралиште, прилагодено за деца со посебни потреби. Станува збор за заеднички проект на општината, Министерството за труд и социјална политика и Здружението Мобилност. Изградбата општината ја чинеше околу 400.000 денари, а реквизитите се донација од Министерството. Ова детско игралиште, кое што е за инклузивно игралиште и за деца со попреченост, но и за сите останати дечиња од населбата Автокоманда. Некогаш треба да направиме покрупни чекори, но некогаш и со навистина вакви значајни површини кои што беа запуштени во јавноста, можеме да придонесеме да сите се чувствуваат еднакви. Игралиштето е наменето за радост на децата, но со неговата изградба целосно се смени ликот на околината. Па многу значи, да, многу значи, прекрасно направено. Деца се тука скоро цел ден, скоро до полицискиот час, така да стварно сме задоволни и благодарни сме до градоначалникот што еве конечно се направи нешто ново во мало. Иначе се правеше нешто на брзина, нешто старо се стави и така. Игралиштето во Автокоманда е прво од ваков тип во Штип, но од општината најавуваат и други слични вакви инвестиции. Ова е денеска кое што го промовираме е вакво единствено игралиште овде, но ние работиме и на останатите игралишта во Блок 70 и во Суитлакот, каде што навистина правиме површини за нашите помлади генерации, за децата, заради тоа што во ова ново време на технологија мораме да создаваме површини со што децата ќе поминуваат повеќе време надвор на игралиштата, а помалку време пред компјутерите и пред екраните.